По глас и светлина. По глас и светлина. По глас и светлина. Нашето ново издание на емисијата По глас и светлина. Патувавме низ многу полиња, патувавме низ многу планини, поминавме многу реки, многу езера, да кажеме, поминавме убавини низ кои провејуваше песната, провејуваше гласот. Така и во оваа емисија ни провејува еден глас кој што ни доаѓа од кое место? Најнапред представете ни се. Јас сум Стојна Китанова, доваѓам од Кочани. Така. Поточно од каде? Од целото видовиште. Каде се наоѓа целото видовиште? Целото видовиште се наоѓа од левата страна на Брегалница. Така? Како се стигнува до видовиште? До видовиште се сега стигнува со автобус. Порано се стигнуваше пешки. Така, од Скопје кој ќе тргнеме преку Велес, Штип, Кочани? Преку Велес, Штип, Кочани. И од Кочани каде заминуваме? Према... Грдовци, Зрновци и па видовиште. А, така. Мородвис, па видовиште. Дали е видовиште планинско место или е, да кажем, видовиште е на подножијето на Плачковица. Mm-hmm. Е, постои планинско и полско. Со што се карактеризира? Значи, што е карактеристично вака за видовиште, да им објасниме на нашите гледачи? Па, видовиште е карактеристично, убаво село е, под планината е ладно, така? Е, не е толку топло како у другите села. У видовиште се обработува земја, се ори, се патлиджани, се бостани, лојза и се што постои од овошје и од други зеленчуци. Тетка Стојна Китанова, така? Да. А, вие со пење се занимавате, предпоставувам, од раното ваше детство. Да. Кажете ми нешто повеќе за тоа. Па јас пијам од многу маленка. Може да речем од 2-3 години. Мајка ми пееше убаво и јас с неа се пеев секогаш. Uh-huh. Од колку години? По 2-3 години, од кога сам почнала да зборам и сам почнала и да пее. Како се случуваше тоа? Ајде опишете ни нешто во тоа време. А по тоа време мајка ми ќе седне, ќе шие и ќе ми даде и ја помалку да шием от тоа што го оно шие. Или ако плете, ќе ми даде да плетем, ако везе, ќе везем, ако меси нешто, ќе ми даде да месем, ќе сукам, ќе правим и ќе пее. Мајка ми дека одеше, се пееше. И сега таквија жени не може да се сретне. Значи, вие песните ги учевте од вашата мајка? Да, од мојата мајка. А дали некој друг во вашата фамилија? Па у нашата фамилија... Со свирење, со пејање и така. Сите знаат да пеат. И некои од мајка ми од фамилија знаат и да свират. А за пејање нема кој не знае пеј. Така, вие го продолживте тоа? Да. И како се случи да дојдете во Македонската радиотелевизија? Ја во Македонската радиотелевизија дојдо од радознаос, да видам така какво изгледа радиото. Uh-huh. И кога дојдо у радиото, речува ми да идам да пробам со оркестер. Така. И таму пробаја и утрото ден снимаа 4 песни. Од љубопитност, рековте. Да.
И како се случи тоа да дојдете тука од љубопитност? Кој беа прими во тоа време? Кој беа тука луѓето? Па тука беа Живко Фирфов, беше Пеца Танасов, беше Бадев. Така. Душко Лазарев и сите тие беа и ме приемија многу убаво, без проблем. Без проблем. Да. Кога ве чуе, кога ве слушна како пеете? Е, кога ме чуе, кога пеам и одма рекоа утре си на снимање. Така и? Се случи да снимате со оркестра? Се случи да снимам и потоа почна да те влече нешто, а денеска ке дојдеш. Секогаш кога сам дојдела, за мене е место и мало за термин. Така, така, така. Мора термин да има за мене и да има некој друг ке го остава тај и мен ке ме става да снима. Така. Тоа беше која година? Ја мислам дека ја почна од 74-та. 74-та година, значи... Мај месец беше нешто седми изгледа. Така. А кажете ми, дали се сеќавате која беше првата песна што ја снимивте? Па да, знам. Стани ми, стани Димитри. Ке може малце да ни испеете? Може малко, малко. Ајде, малко. Не е за оваа оркестра. Ако, ако, малко, малко, да ја чујам. Стани ми, стани Димитри, че тата ке ни напредне, че тата ке ни напредне. Тоа е, предпоставувам, револуционерна песна, или како? Да, таа песна, јас сум ја напишала и текстот и музиката. Така. Пишувате и песни? Да, пишувам и песни. Така. И сега пишувам песни, текстови и музика. Изворни? Да, повеќе изворни. Повеќе изворни песни. Добро, во тоа време, покрај изворните народни инструменти, кој што за жал сега многу пати сме говореле дека не постои, не функционира тој оркестар, постоја и чалги. Дали имате нешто со чалгиите снимено? Да, имам со чалгиите неколку песни снимено. Да, за жал и тие сега не се. А со народниот, со големиот народен оркестар во тоа време? Не, со ни не. Добро, тетка Стојна. Друго нешто, што е така специфично за вас, да го кажеме, од тоа порано детство, да кажеме, рано, кога сте почнале да пеете? Па тогај беше многу убаво времето. И се пееше, прв настап ми беше од 7 години на школото. После имаше укочени микрофонот и ваш. И тогај освои прво место. После имаше ми игрорни групи у нашето село и тогај учествуваше ми на фестивали у Кочани, негде на други места и секогаш ја сум пеала. Ама тогај мојот глас, чини ми се, беше повише за народни оркестар. Ама како дојдоа тука се да пеам, повише се преориентира за народните инструменти, така, остана тоа. Така. Арно ме пуштиле вашите родители да прошетате малку до Скопје, лево десно? Не, никој не ме е бранил да не дојдем тука. Ја имаше родители добри. Во тоа време било, да. Нели? Да, беше него. По-лошо да кажа. Да, не, по-добро беше тогај. Да, по-добро? Тогај беше по-добро, не беше толку страшно децата да идат негде и да ги пуштиш и ке да идат и ке дојдат исти. Така, имаме и песни такви, нели? Да. Кога прошетала Бела Боја. Да, како да. Е таа песна? Ајде, малку да видим. Ајде. Почнете си слово. Прошетало Боје деја маноца рајо добу народ загубило ногу нешто деја мандрам белило два црвило.
Машала, убаво си нашло, бела боја за љубење, така? Да. Мора да се најдат, кој се тражат. Убави ли беа девојчињата од видовиште? Е, многу убави. Секогаш вика, кога ќе одиме некаде на некој фестивал и секогаш вика, сите ли моми се толку убави од видовиште? Викаме, сите се, нема лошо. Каде се сте биле, еве, спомнавте фестивали? Каде се сте прошетале, да кажеме, со песната, со вашиот глас? А, па со мојот глас, не сум мепте многу прошетала, ама те до Полска, до Црна Гора, те тука негде по Македонија, по Дебар, по Струга, на друго место не сум бил. Како да им ја доловиме таа атмосфера на нашите гледачи? Која ќе излезеше тетка Стојна Китанова на сцената и која ќе има 2000 луѓе публика, која ќе излезе со незиниот глас, која ќе викне некаа песна? Тешко се докажува сега, вики. Добро. Како ќе го пишете вие тоа? Тоа беше нешто неверојатно. Еднашка убава беше универзална. Секој мој настап беше со право награден. Еднашка универзална беше. Еднаш убитола, може да имаше 5000 души. Стената ква тишина, што не можеше шум да се чуе колку тишина. Еднаш у Струга, па целата публика плачеше. Браво. А у Долнини, тоа и мене ме страфа на тука, кога почна да пеам, како што збореа народо, само останаа радијата некаде. Ја викам, дали овај народ е тука или не? Гледам, народо е тука, оди, а таква тишина стана. Така, кажавте, се садеше ориз. Да. Кога ќе се жнееше оризот, да, се запеваше по некоја песна? По водата още по-убаво се слушаше гласот кога се пее. Така. А како му викавте вие на сонцето да посте малце, да почека, да не заваѓа толку да много? Да стои, да чека още малку да се да работат работите, да се најдат младите негде у потемното. Така, да не ги видат кога разговарат. Така, токму и оваа емисија ние се вика По гласи светлина, нели? Да. Ние посветуваме на убавите вокали, на убавите гласови. Да. И ќе го замолиме сонцето сега да посте малце, да? Ајде да видиме. Или Ванско. Се бореа
Юнаците, младите? Да, мора да се борат. Се борат. Секој и кој беше најјак јунак, најубавата мама? Најубавата мама, да, најде. Така. Кажавте дека имало и стока, мислам дека да, спомнавте. Да, имаше. Што најчесто од стока се чуваше, тетка Стојна? Па се се чуваше и кози, и овци, и говеда, и се. Нашто село е близко до планината и се се чува и кози, и овци, и говеда, и се што постои. И магарина, и конји, и мулиња, и се. Кој најчесто одеше со овците, да кажем, или со козите? Момчињата или девојките? Па кој како, кој има момчиња, момчињата, кој нема момчињата, иде и девојчињата. И кој ќе се сретне горе на планината? Па да, кој се сретна, се знае шо е. Така ли? Епа. А која е таа некоја, јас сум слушнал дека имало некоја Магдалена, да, што чувала овци. Да, има и да песна. Да, има и таква песна, не ли? Да, овци пасе дели Магдалена. Ајде да ја чуеме и таа песна. Да, да ајде. Почнем да се дије, слободно. Овци пасе дели Магдалена, дели Магдалена, оздоли веки. Овца? Ештерица. Што значи тоа ештерица, овца? Па овца, ештерица, значи некоја овца добра, голема, што чува убави јагниња, како и мајките, која е мајка, нели, поубави деца и чува, поубаво ги знае да ги чува, се така, нешто горда. Каков овен ке роди? Да. Па овен витороги. Витороги, а? Да. Што значи виторог? Па роговите големи и криви. Виени, така, виени, така. Витороги, Витороги, да. Овен ке роди, а со големи рогови. Да. Е, одлично. Да. Тетка Стојна, дали имаше лозија? Имаше како не. Кај вас? Вино се ставаше? Да, да, имаше и лозија, и вино, и ракија, се се правише, и сливи се бере, так, прави так. Се ракија, се. Вие тука ни донесовте нешто од тој крај вашиот. Да. На софрата ке можеме да кажеме што има? Па тука има пиляв со семе афионско, па има ракија, па има погача омесена, сирење, јаболки и тоа. У Кочанското поле многу нешто се раѓа, ма ние не може сето да го донесе. Така, што така, се роди. Така. Но доволно е ова што можете па, по нешто. Да го донесете, нешто, така? Да. Што е тоа до сирењето, да кажеме, питата? Тоа нешто е виткано, го гледам. Да, виткано, пита со сирење правена. Пита со сирење. Да, вие да. Ја правевте? Да, ја правев. Од кого научивте? Па од мајка ме научи, кој ќе ме научи. Так. Децата се од мајките учат. Така, така.
Дали овие млади деца сега се интересираат? Е, како не се интересираат, сите знаат да месат и тие тука што се момички знаат да прават да месат. Така, јас тука би ве запрашал, откаде ни доаѓате? Представете ни се прво, најнапред, откаде ни доаѓате и откаде љубовта кон изворните песни, кон изворната традиција и така? Јас доаѓам од општината Чинова Бечево и сум во ансамбл Стари извор. Така? Од кого играте? Или пеете? Од 2008. Добро. Представите ни се како се играте? Јас сум Драгана Максимовска. Така. Чешиново Блешево. Да. Тоа е на патот према Кочани? Да. Пред Кочани? Пред Кочани. Така. Од левата страна е Чешиново или од десната? Од левата. Од левата страна, така. Вие се интересирате да готвите нешто, да учите, да пеете, да свирите, да... Да. О, тој, да? Што најчесто правите? Да готвиме. Да? Што ви е најдраго јадење? Што можете да го сготвите? Баница? Да. Одлично, супер. Вака, јас секи ги представам. Ти, кукле, како се викаш, кажи? Катерина. Како? Катерина. Катерина. Како се призиваш, Кате? Мишева Катерина. Мишева Катерина. И ти си член на, на фолклорниот ансамбл? Не. Не? Добро. Ама ти ќе бидеш. Така? Тука ни еден батко. Повели, представи ни се. Јас сум Филип Мишев од Облешево. Од Облешево? Да. Играш? Понекогаш. Понекогаш. Кој е оро ти е најдраго? Рада Бере. Рада Бере, а? Рада Бере. Добро. Да. А која песна ти е најдрага? Мајка на Марика. Мајка на Марика. А зелникот од баба? Убав ли? Да. Е, така. Со што најмногу сакаш зелник? Со кисело млеко. Добро, ама натре шо да има? Сирење? Урда. Урда да има. Браво, добро, може. Представете ни си вие. Јас сум Деспина Евтимова од село Спанчево, Кочанско. Така, од село кое? Спанчево. Каде се наоѓа Спанчево? Спанчево е близко до Облешево. Така? И како се оди до таму? Има асфалтен пат? Има, да. А тука, еве ќе го представим и нашиот член придружен на овој оркестар. Тоа е господинот. Јас сум Миши Бранко од населото Ризер, тоа е Кочанско село, инаку сум член и председател на фолклорниот ансамбл Стар извод во Облешево. Ние во 2008 година го основаме овој ансамбл затоа што во овие општини и села имало ансамбли пред негде 50-те години, таму гледам по неки книги дека 50-те години биле формирани, па така почнале да изумират, па така дојдовме со гранчалникот до идеја да се направи еден ансамбл што ќе ви изучува изворниот фолклор. Одлично, да. Затоа што еве тука може да ги погледнеме и носите, тоа се изворни носи што стоеле по шофинерите на старите бабички, а сега ги носат нивните внуки. Значи нивните една генерација е преипната, значи вторите генерации ги употребуваме, ги извадивме од ковчежите, ги повторивме мората. Така. И така направивме нешто чудна работа што не е постоело овие 50-те години. Добро, тоа е за поздравување. Поздрав и до градоначалникот што преземал таква иницијатива. И до сите што го поддржуваат нашиот фолклор во општината, поготово спонзорите што често ни помагаат за да се одржи некој патување, за да се одржи некоја емисија, затоа што и ние правиме некоја емисија, снимаме видео материјали, аудио снимки и так. Сакам да кажам дека исто во нашиот ансамбл има и добар изворен оркестар, така да оваа година за прв пат на Лински ден усвоивме најуспешен изворен оркестар во Македонија. Од наша страна честитки и можам да ви посакам само така да продолжите. Детка Стојна, вие пеете и хумористични песни. Да, пеа. Имаш една песна за некој дедо Димо? Да, имам, имам. Па да ја чуем и да. Да.
како дете, јас се сеќавам, слушав една радиоемисија, порано имаше повеќе, почесто така, слушаа емисии со изворни инструменти, и слушам една хумористична песна, но не знаев која пее. Песната носеше наслов «Петел пее на греда». Да, таа песна ја испеа и ја компонира песната. Ама е интересна песна. Да, интересна. Па и за децата да. Е интересна. Да, и за децата е интересна, и за старите е интересна, за сите. И за момите. Ова... Така, момите се, да. Така, така. Па и таа ја предлагам да ја отпееме. Ќе отпееме. А вие ќе ни кажете дали таа песна ја пеете на вака на дечињата, бидејќи за нив е таа интересна. Па ја неколку време не сум овдека у нашата држава. Каде сте? Заминаа у Швајцарија. Таму живеете? Таму живеам. Имам ше си повише обавези и не сум имала време за да пее песните и така. Не сум пеала повише време. Таа песна не сум ја пеала долго време. Убава е тугината, ама убава е Македонија. Тешка е тугината. Тешка е тугината. Никој не може да почувствува додека не ојде. Тугината е многу тешка. Што ќе им препорачате на овие нашиве во диаспората, што се таму, да се доаѓаат почесто на ваму? Ја им препорачувам на нашите што се диаспората, сите да се си врнат дома. От нините огништа са изгаснати, нините мајки се шетат по патиштата и се мислат дали ненето дете ќе се врне. Тоа е многу тешко. Јас препорачувам на младите, нашата земја стои необработена, а тие работат и копат туги ниви. На сите им препорачувам да си дојде дома и да почнат да работат и нашата држава да оди, и нашите мајки да се радуват, и нашата земја да пее, а не да пусте. И каде да сме, единствени да сме. Да, каде и да сме, треба сите заедно да се врземе заедно. Да не да правиме делби меѓу луѓето. Таа е таа партија, ова она. Но затоа тука е песната, која што сите нас ке не спои. Она ги сите спојува. Во... Не, и песната не. И во добро и во зло, таа не спојува да, сите. Ајде да чуеме хумористичната песна, па да ги насмееме малку. Почнете сите. Петел пе на греда, се гледа, петел пе на греда, оздол му се гледа, коткода, коткода. Да.
ми петлите, го спееле там. Да, мора да кева, да. По моето село и петлите го пеят, не само луките. Така. Рековме дека има вино. Има и песна. Има и песна, да. Има и ракија. Има и ракија, без ракија. Ракијата е сливова или е гроздова? Сливова е ракијата. Има и сливи, така? Да. Ама има една песна за лозана. Има, има. Да. Таа песна е од вашиот крај, тетка Стојна? Да. Кој, кој вино пие без невеста спие? Така е. Га? Така е. Кој ракија сака без гаки скака? Е, да, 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 да. Вие знаете и поговорки, а? Да, да. Ајде кажете уште некоја, да. Интересно. Вино винце кој те тебе пие без невеста спие. Ја тебе урнје, ти мене утрнје. Чашка по чашка на парчи опашка. Првата како слама, третата си оди сама. Браво, браво. Што имавте вама нешто од вашата баба, од вашата мајка, оставено? Ја имам оставено од мојот татко, ама не, мајка му ја оставила. Некогаш по нашите села се збирале златните и сребрените работи да купуваат на оружје на нашите македонци. И баба ми е била една од тие што ги собирала. На баба ми пафтите се тежеле околу едно кило. Со два реда пари наредени. Така? И ги е дала, тие пафти се однесени, у Рилскиот манастир се однесени. Така? Таму се стояле у ковчег. Сега, и татко ми рече да идеш, да видиш, на, ако можеш да идеш да видиш на баба ти, пафтите се таму однесени у Рилскиот манастир, а сега чу дека са тие пафти однесени у музео у Софија. И еден ден кидам да видам и да ги тражам да видам, барем да ги видам ако не ми ги дадат. Да се надевам и дека ќе ви ги дадат. Да се надевам и дека ќе стои името од кого се, како се, од каде е потеклото и така. Баба ми се викаше Таса. Може да стоят, ама не знам. Така. За лоза на песната? Е, па да испееме, да видиме. Да испееме. Ние народот го спојуваме со песна. Да, со песни, да. Ние за тоа сме тук. Ете така. Ајде, повелете. Ајде да чуеме лозана. E lozeno, lozeno, devojko, lozeno, devojko.
Една друшка со друга мора да се најдат. Мора. Така? Мора. За да. Секое грне и капаче. За така секое грне и капаче, да. Сакам да го поздравим мојот син во Швајцарија, Дарко, кој живее во селото Бирвил. Дали вашиот син знае да отпее некој вакви изводни песма од вас? Дали тој пее? Да, пее и свири на армоника. Дома зимно време седиме и пееме, кога имаме време. Кога ќе требаше нешто да направите, значи се консултирате со вашата мајка? Да, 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 да. Беше добра? Не ве караше? Не. Не, а? Не. Не, па и вие сте биле... Не, и јас сум била добра. Мајка ми ич никогаш не ме е скарала, ни татко. Ја не сум ни скарана, ни удрена. Значи, сите задачи? Сите задачи сум сигурна. Ги исполнувавте? Исполнувала како треба. И исто и мојот син. Никогаш не сме се скарале со мојот син да имаме нешто проблем или од него ја проблем да имам. Така. Кажете ми, тетка Стојна, која слава се славеше во вашето село? На, во нашето село се славеше Ѓурѓовден. За Ѓурѓовден? Што се правеше? За Ѓурѓовден се колеа јагниња, се имаше визита, се спремаше горуби за гостите, се месеа, се јагниња се колеше, погачи се месеа, зелници се правеа и тие работи. Тоа е селска слава? Да, селска слава. А домашна ваша слава која беше? Имаше мене за на мајка ми слава, Свети Рангел. Свети Рангел? Не е била кутна слава, него тоа се била посебно за мајка ми. А црквата во селото? Па имаме црква во селото Свети Спасевика, а една црква имаме што јас сум ја направила, таа се вика Света Богородица, на Голема Богородица и е рамото. Така, а кажете ми манастир некој горе во планината? Има манастир Света Петка. Така. Си одите ли таму? Да, одиме кога можеме, одиме. Извори ладна вода? Извори ладна вода, дебели сенки. Джан Калинка ја праќа ли ви горе? Джан Калинка, Джан Невесто, да, да. Одела и таа горе, да? И таа одела. Тие изврски води. Ајде да чујаме и таа песна. Джан Калинка, Джан Невесто, мори, Джан ти китка невенова, Джан ти китка невенова, мори невенова, бо.
Калинка била толку убава што и болен лежал, да, и, болен и пијан одел, кој ја видел. Да, пијан одел, болен лежал. Така. Дали има уште нешто што не го кажавме, а е убаво да го дознаат нашите гледачи на нашата емисија? Има. Uh-huh. Ја за Радио Скопје имам исполнето некде околу 380 песни. Така. Во тие голем број се мои, а сите песни, аранжманот е мој. Затоа што изворните песни не се имале аранжман, него директно пејачот мора да среди песната и да однесе на. Така, си давате вие ваша да. Интерпретација, сега да, тоа, да збогатувате орламентите. Да, песна е била длага или половин сат или сат, ти мораш да збереш у сите тие 4 минути, да биде песната, да биде вредна. Си давате вие и ваша инвенција или ваша побуда, мотив, ви дава песната при самата изведба, да, при самото пење, така? Да, рековте 380 песни. Да, 380 песни имам за Радио Скопје. Песни со кавали, дали имате снимено? Имаме голем број песни со кавали. Кои се така попознати песни, Стојна, дали се присетјавате? Една сега? Песна ја што сам ја испејала, таа е Ниско вода, Нисо, и јас сум ја и компонирала еднаш една. Еден пат една река, реката како што течеше кај нас и по реката јас створи мелодијата. Така? Да. А со Гајда само? Да, и со гајдата. И со гајда имате, да, и со народни инструменти, рековме. Лентелено, мала е моме со гајдата. 380 песни. 380 песни, тоа е голем број. Така, и значаен. А ни една касета, ни едно телевизиско не сме имала. Сите песни се мои феномени. Да, да се надеваме квалитет, дека... Да се надеваме дека... Дека ќе еден ден ќе додат и подобри услови, дека ќе можеме тоа да го направиме. Да се надеваме, со нада живееме. Така. Нема да се надеваме, ќе се надаме. Надевањето е еден лош збор, ќе го и тоа коментирам. Надевање, да се речеш да се надеваш, е лош збор. Ние имаме толку убав збор, се надам, а не се надевам. Едно време ќе му рече да некој тоа се... Шо се надеваш тамо? Значи, надеваш се, кога чуваш на нешто, да се наденеш на нешто. А треба да речеме се надаме. Добро, се надаме. Да, се надаме. Веруваме. Веруваме. И тоа. Љубиме. И љубиме. Тоа се трите работи, почитувани мои гледачи. Вера, нада и љубов. Верата, надежта и љубовта се основата на нашето постоење. Да. Така и ние. Така и ние оваа ден исполниме толку убави песни. Да, јас ви се заблагодарувам што бевте гости во оваа наша емисија. Да се надеваме дека повторно ќе имате можност да ни се презентирате со уште повеќе песни. Да, а вам, почитувани, ви посакувам добро здравје, многу среќа, светлина во вашите души и топлина во вашите домови. Довидување.